Пред апелација денеска е барањето на специјалното јавно обвинителство за одредување притвор за градоначалникот на Газибаба, како и мерки за предпазливост за уште неколку лица во овој случај. Деталите од седницата ги има Игор Стефановски. Игор, кога се очекуваат решенијата од апелацијскиот суд? Решенијата може да бидат и во донесени доцна вечерта, а инаку на јавната седница, одбраната на обвинитите во предметот ТНС се жалеше за мерките што ги увеше кривичниот суд. Специјалното јавно обвинителство пак бараше жалбата на одбраната да биде одбиена како неоснована, ова го слуша судиите од апелациониот суд и од одбраната на обвинитите во предметот ТНС и од страна на обвинителите, градоначалникот на Газибаба, се пожали дека немал можност да направи увид во целокупната документација која ја поседува специјалното јавно обвинителство. Тони Трајковски даде изјава за медиумите, да ја погледнеме. Ние во секој момент баравме обвинителството да не ги достави сите аргументи. За жал, до ден денеска, се уште ги немаме сите докази кои што ги има обвинителството. Согласно законот, ние имаме законско право да ги имаме сите докази кои што ги има обвинителството, за да можеме на тоа обвинение ние да дадеме одговор. До ден денеска, за жал пак уште нас ќе потенцирам, тие акти не ни се доставени. Едно тоа е едно вештачење кое што дури е обезбедено по завршување на истражната постапка. Затоа верувам дека тоа ќе го цени судот, дека не сме биле рамноправни во постапката, односно не сме имале можност, и јас како обвинет не сум имал можност да направам увид на целокупната документација со која што располагало специјалното јавно обвинителство. Се уште ја разгледува можноста дали повторно да се кандидира за градоначалник на Газибаба. Габриел Бубевски пак од обвинителството на СЈ, обвинител на СЈ, пак рече дека обвинетиот Трајковски не го почитувал обвинителството, бидејќи на три покани не се појавил на распит. Бубевски вели за да се заштити постапката се бара мерка на предпазливост. Да погледнеме изјавата од обвинителот на специјалното јавно обвинителство Габриел Бубевски. Во фазата на претходна постапка, односно фазата на истрага, јавниот обвинител ги прибира доказите, исто како што има право и одбраната да си прибира свои докази. Тука немаме спротиставување на нашите и нивните докази за да биде нарушено правото на ефективна одбрана. По однос на увидот во доказите, и правото на ефективна одбрана започнува од моментот на завршување на истрагата во која што јавниот обвинител го известува дека е завршена истрагата и има право на препис од сите списи кои што ги собрал јавниот обвинител. Сето тоа претходно е само замајување на страна одбрана. Судиката од апелациониот суд по завршувањето на јавната седница рече дека одлуките ги пишуваат и доцна вечерта, така што не е исклучена можноста одлука да има вечерва, односно утре или наредните денови, инаку во лани во април беше отворен предметот ТНТ од страна на специјалното јавно обвинителство за случајот на незаконско уривање на комплексот Космос. Вчера, како што каже и ти, Тања, предходно апелациониот суд ги уважи мерките за притвор за тројца обвинети, а утре продолжуваат јавните седници на апелациониот суд за предметот специјалното јавно обвинителство, кој ќе одлучуваат повторно судиите од апелациониот суд за жалбите на одбраната и од страна на специјалното јавно обвинителство. Тања?